На велосипедска тура никогаш не одам без кацига. Исправен велосипед. GoPro камера за да ги запамтам сите моменти. Наочари. Една или две резервни гуми. Добро расположение. Алат за велосипедот. Многу вода. Протеинско барче. И мобилен. И не одам без телефон. Мобилен телефон. И се разбира мобилен телефон. На тура е најпаметно да ја проверам временската прогноза. Тоа може многу да ми значи дали да понесам јакна за дожд или коси ракави за сонце. Марама треба да биде задолжителна опрема за секој бајкер. Лесно влегува под кацига, а и кога е топло можеш да ја натоплиш со вода и да си ја оладиш главата. Кога одам на планина, особено на терен кој што е каллив и со многу прашина, носам бидон со капаче. Похигиенски е. На тура е секогаш битно да носиш мултиалат со себе во случај на дефект на точакот. Моја препорака е тој мултиалат да содржи и алат за поправка на ланец. Секогаш со себе носам Мастерлинк. Многу е мал, не зафаќа многу простор и може да се смести било каде. А со помош на мултиалатката се монтира на ланецот многу брзо и едноставно и со тоа ланецот е поправен. После секоја тура задолжително го перам велосипедот, подмачкувам ланец и амортизер. Доколку ви се дупне гума, а со себе немате хебли за вадење на надворешната гума, можете да го искористите штрафот за прицврстување на тркалото за рамот или штрафот за прицврстување на седиштето за рамот и со него да извадите надворешната гума. Ако залади, особено ако почне да дува ветер, а немате шушкавец, имаме финта од старите бајкери. Весник под мајца. Изгледа смешно, шушка, ама врши работа. Мобилен телефон на тура носам од неколку причини. Првата и основна е следење на GPS координатите на самата тура, споделување на селфија и панорамски слики на социјални мрежи и во случај на итност. Повеќе за вас. ВИП.